krizni jer to sasvim sudo. Rodi me u majsku zoru. Во Македонија има места кои постојат, се чини единствено за себе. Љубоморно ја чуваа тајната на соживотот и верската толеранција со години. Неколку квадрати куќа во Македонски Брод е таков пример. Само еден крст кажува дека ова е храм, еден од најпосебните во светот. Во него се молат и муслимани и христијани. Едните го викаат Турбе, другите Црква Свети Никола. На зидовите едни до други стојат светци од двете религии. Ете, тоа е Македонија без комерцијала. Светско богатство. Дарко Штарговски беше таму. Зад скриена во блиската шума, веднаш над градот Македонски Брод, се наоѓа црквата Свети Никола. За да стигнеш до неја, мора да поминеш 145 камени скали. Навидум не многу препознатлив објект, но сепак може би тоа е еден од најуникатните верски храмови во целиот свет. Тука се молат и православните, и муслиманите, односно припадниците на бектешката заедница. Во црквата има и икони, и слики на имамали, и крстови, и символи на бектешите. Едните служат литургија, другите пак се молат на нивни начин. Исповедајте се, Господе, она што ги спојува овие две религии е токму овој гроб кој се наоѓа во самата црква. За неговото постоење има две теории. Според православните, тука се наоѓа гробот на некој старец со бела брада, кој ги спасил жителите на село Грмада од чумата која што тогаш косела на овие простори. Старецот им рекол, ќе ми направите на тоа место, кај што сме денес во храмот Свети Никола, ќе ми направите на колипка да ги поминам последните денови од мојот живот. Кога починал старецот, го сохраниле токму на ова место, ова е гробот. Жителите мислеле дека старецот бил Свети Никола и затоа царот Туруш во 1314 година тука го подигнал овој манастир. Кога доаѓаа турците османли и на овие простори гориваат манастирот посветен на Свети Никола кој што го изградил царот Уруш. Оваа форма на црквата подоцна е добиена во 18-тиот век, а ја изградил Асамбек. Имено, според преданието, Асамбек тука сакал да гради свој сарај, но сарајот секоја вечер само од себе се уривал. Поучен од историите дека тоа било казна затоа што турците го урнале манастирот и ги заколиле монасите кои што живеат во него, тој ја гради оваа црква и дозволува во неја да се молат и православните верници и верниците од муслиманска вероисповед. Ова е според преданието на православните. Според бектешката заедница пак, кои сега се наоѓаат во текјето во Кичево, ова е гробот на Хадр Баба, нивни светител. Тие сметаа дека тука немало порано црква, туку текје. Хадр Баба го градел течето, значи во еден период од 1395 до 1415 година. Е, и тоа тече функционирало до Балканските ратови. Тоа е закопан во Брод, во тоа тилбе што е денеска како црква. Без разлика која легенда и вистинита, а може би и никоја, битно е тоа што денес овој храм представува место за сплотување на двете религии. Пример што го нема на ниту едно друго место. Двете заедници заеднички празнуваат, особено за Ѓурѓовден. Заедно се молат, а потоа и заедно седнуваат на трапеза. Сите луѓе потекнуваме од еден човек и затоа човек нема множина. Секој човек го носи човекот во себе, а тоа е душата. Ние не ги двоиме луѓето на вери, на нации, меѓутоа ги двоиме само на добри и на лоши. Овдека, во овој свет храм, секој добронамерен има добра дојде. Да се прави ти црква и светиот гроб на Дрбаба, нас не ни сметало толку. Ова доктрина веруват во светци и го веруват Господ преко светците, тога и нас не ни сметјават што тие го направиле црква или
оти ние не сме имале можности да го држиме тоа како тилбе. Така било со години, така и ќе остане. Баба Драгина, која што денес живее токму во Сарајот или куќата на Асанбек, вели дека никогаш немало проблеми меѓу нив и бектешите. А ние ќе се прекрши, ќе се помолиш, а тие ќе се поклониш. Немало никакви проблеми. Си живеете? Сме си живеале до сега многу бо. На овој соживот е особена горда општината, која може да се пофали со овој уникатен пример на заедничарање на христијаните и бектешите. Ние имавме, аплициравме до швајцарска амбасада и награда и за која е снемен филм, кој е прикажуван из цела Европа, како во Македонија на едно место можат две вери заеднички да празнуваат и заеднички да бараат Божја помош. Посебно во Западна Македонија, каде се почесто има раздвојување на нашите народи, овој наш објект да биде пример како треба заеднички да слават и да се почитуваат нашите народи. Православните бектешите велат дека никогаш ништо нема да ги скара и расипе нивните односи, затоа што Бог бил голем за сите луѓе. Го гледате магазинот Дурбин на Македонската телевизија.